извинувам, Рудолф, придружникот на Дедо Мраз. За време на годишните празници Дедо Мраз има много работа. За своята санка ще я влече Ирваси, лета от едния до другият край на планетата и дели подаръци. Но дали знаете как да живеят ирвасите? И дали тие навистина знаат да летаат? Обично от Ирвас не може да лета. Но ирваците на Дедо Мраз може би и може. Како и никой той би успел да посети толкова деца само за една нощ? Що мислите? Кой е Рудолф? Рудолф е недобрият четириножен приятел на Дедо Мраз. Но дали стане възбор за обичен Елен, Ирвас или Лос? Точно така е. Това е онен, че цървена носа, че ги влече санчо. Хайде да ви откриеме нещо за ирваците. Ирваците живеят на далечния цел в Скандинавия. Там е много трудно, но им никогаш не им студи. Има дебело кръжно потакане, температурите от минус 40 степени Целзиусови не им можат нищо. По-рано ирваците живеели в големи стада. Денес те са изчезнати от Европа, има само препитомени стада ирваси, главно в Лапония. В Лапония ирвацът е домашно живота. А лапонците го користат за венчене на санките. Впрочем и Дедо Мраз доаѓа од таму. Ако не сте знаели, во Лапония има повеќе ирваци отколку луѓе. Ирвасот спаѓа во фамилијата Елен, но само кај овој вид мажекот и женката имаат рогови, с тија помош може да зафаќаат храна од снегот. Ирвасите минуваат големи снежни пространства по потрага по храна. Зиме роговите ги користат за речитување на снегот, што ги покрива лишаите, мокри и печури. За кои се хранат? Тие се тревојади животни. Без разлика дали се замрзнати или не, јадат и целото смрзнати бобинки. За това дали Рудолф постои и не постои таму каде што е и фантазијата на малите деца и како една убава бајка за еден бело брдедо, че санка влече еленчето со црвено носе, пристига насекаде во светот точно на полноќ. Драги наши мили гости, веќе се запознавме со Рудолф, но ајде сега да видиме дали некој од вас заборавил да ја украси новогодишната елка. Драги мои, ако вие сте заборавиле, Ѓоргина тоа го направи уште пред 2 седмици, па ајде да ја слушнеме, а потоа да заиграме на нашата омилена песна. Елка, мила елкичке, убава и бита, с многобойни украси вечерва те кида. Нова година повторно ни иде, покрај тебе елкичке весело ќе биде. Sve do zori rumeni ќе се слуша смејат, сини бранови песни се Spinati
да ви исполни, среќна да ви биде. Волшебство да остави незиното стапче, подароци во секоја подадено раче. Незината светлина со насмевки да ве гали, ведрина и спокојство секому нека дали. Тие желби ги имаме сите ние. Многу желби за новата година се збрани. Секој нешто посачува, или слушнете доаѓаат желби од сите страни. Елката Ракитана во домот ни стои, дојде нова година, другарчиња мој. Нека ни е честита и полна со среќа, дена масен дон се дарови полна вреќа. Среќна нова година во секојто славие, нека има добар живот за секого здравие. Да се живи, да се здрави, и мама и тата, и јас цел живот ќе се трудам да се милно злам. Ај баба и дедо сега ако слушнат да се силни, да се здрави, силно ќе ги души. Ова желба како птица нека лекуши, насекаде нека има мир и светлина мир. Сите деца да се сретим во секој наш крај, тогаш земјата ќе биде градена во мај. И да нема нигде во нив, кому ги му служат. Сите луѓе како браќа, везден да се дружат. Смеја радост како река ни столската деч, таа желба од срце се секој ќе ви рече. Секој има безбна желба во новата година, сите луѓе да се среќни во нашата родина. Сите луѓе како пчелки, хубави краси, а песните во куќата секој да гласи. По полината жито богатро да роди топлината како сонце или се света седи. А децата да имат играчки и песни да се трудат да бидат работливи чест. Многу желби кога тведати во срцето моје, сретнуваат со другачи и нови твои. Но сите деца посвети штопни долги дели и неспешни пати по одобро природни море. Од се срце деца сакам по секоја страја песна без да некојеш, ече веселба и смех. Нова година ми дојде да ја поздравиме и како што не да ја поздравиме. А можеме ли да ја замислиме новогодишната ног без човек со долга бела брада, црвена облека, симпатични црвени образи и вреќа полна со подароци? Па ако сакаме да дојде, ајде да го повикаме преку песната "Дојди, дојди, мил Дедо Мраз". Дедо Мраз, со далеку иде, тој за нова година гости ќе ни биде. Дедо Мраз, со далеку иде, тој за нова година гости ќе ни биде. Низ планини снежни, со санката
Среќна звезда е като украсена, топло празнично мето си свила, а кај неја децата весели играат, пеат и звонливо се смеат. Стресова високо, елката ни стои, тија красат играчки, гори града бои. Елко, елко, порасти уште 2-3 пети, за да може Дедо Мраз да роби нареди. Елко, елко, порасти уште 2-3 пети, за да може Дедо Мраз да роби нареди. Снежана од бајките милно ни се смее и ни вели весело секој нека пее. Елко, елко, порасти уште 2-3 пети, за да може Дедо Мраз да роби нареди. Тука е играчката, вчера што ја сонив, многу, многу играчки, многу лампиони. Елко, елко, порасти уште 2-3 пети, за да може Дедо Мраз да роби нареди. Елко, елко, порасти уште 2-3 пети, за да може Дедо Мраз да роби нареди. Колко е убава на новогодишната нощ, погледнете ги стегутите, ако двете се роят във вантата. Много съм гладна, още малко е скопат казалките на часовникът, че ми пристигне новата година. Децата от цел свет са местни с голема любов, чекува всяка нова година. Добрачиня, имам голема желба да запознам новата година. Сигурно е прекрасна. А јас сакам заедно со новата година да ни дојде награди и добриот Дедо Мраз. Веројатно нема да не заборави и ќе ни донесе на сите пакетчини. Моята желба во новата година е да владе мир, среќа и благосостојба. Би сакала новата година да им донесе среќа и здравје на мама, на тато, на баба, на дедо, мене, на братчето, на сите луѓе на светот. Браво, Мелкице, но вистина прекрасна желба и јас да ви твојата желба. Мир и среќа за сите деца, да нема војни, да нема гладни носи. Другарчиња, сказалките се поклопија, среќна нова година.